Здраво и добро уште едно видео, каде што ова видео ќе видиме антивирусниот одговор на имуниот систем, поточно на вродениот имун систем, бидејќи адаптивниот имун систем има некои си паметни одговори, али нема тоа да го разгледуваме сега. Така, значи само ќе разгледаме вродениот имун систем и неговиот антивирусен одговор. Сега, накратко само да напоменеме што се вируси, иако нема да ги разгледуваме детално ќе ги разгледам некогаш во микробиологија, ама просто кажано, значи имаме една протеинска обвивка која нарекуваме капсид. Значи тоа се изградено од различни протеини, мономерни единици и внатре имаме одреден генетски материјал, одредени нуклеински киселини. Така тоа може да биде double stranded RNA, значи двојноверижна РНА, може да биде едноверижна РНА, така може да биде ДНА, може да биде едноверижна, значи ко single strand DNA. Значи постојат различни видови на вируси. Сега, вирусите не се живи, не ги викаме дека се живи, бидејќи они буквално се групација само на протеин, има некои си ензимчиња внатре овдека, не многу, некои си, зависи од вирусот, кои што има некои си рецептори на површината, кои исто така се од протеинска природа и толку. Нема никаков метаболизам внатре од нив. Така, значи, тие се не се подвижни, значи имаат само тоа структура од протеини, ништо друго. Немаат никакви си процеси кои се одвиваат внатре од нив. Така, сега, они кои ќе најдат на одредена клетка која има процеси, всушност нивните рецептори се така специфични, имаат други протеини кои што им овозможуваат навлегување преку пат на ендоцитоза и кога ќе навлезат внатре у клетката, ја хакираат наводници, ја киднапираат машинеријата на клетката, така што искористуваат машинеријата на клетката да направат повеќе протеини, повеќе вируси. Така сите овие вака со портокалова боја се нови вируси кои ќе се направат, кои понатаму ќе се излезат надвор. Бидејќи они самите не може да се реплицираат, бидејќи немаат никаков метаболизам, бидејќи не се живеи, него тоа едноставно сложена протеинска материја. Тие кога ќе се најдат во клетка, ја киднапираат у наводници машинеријата со нивниот нуклеински, нивниот генетски материјал на наводници, нивните нуклеински киселини, така што клетка почнува да прави протеини кои играат нови вируси. Сега, тоа е онака на кратко објаснето за вируси. Нормално постојат многу видови на вируси, имаме вируси за растенија, вируси кои напаѓаат животни, вируси кои напаѓаат бактерии, односно бактериофаги, некои може да напаѓаат и такви, повеќе вируси се специфични за различни ткива и слично. Значи, тоа е така од општиот дел. Сега дека на слики ќе видиме само некои така интересни слики. Например, овдека десно е бактериофаг, значи вирус кој заразува бактерии. И гледаме, ќе го пушти својот генетски материјал. Ова така, значи кај бактериофагите го инектираат внатре генетскиот материјал и бактеријата почнува да прави нови вируси. Така и на крај тие вируси излегуваат од нејза. Одека имаме например со некој вирус кај мамалиска клетка, кај еукариот, кај што вирусот влегува внатре со се капсидот и така. И тука имаме една како шема за сигналните патишта кои се одвиваат кога клетката прави антивирален одговор, односно се наоѓа на антивирална состојба. Значи, ние нема ги разгледуваме сите овие патишта, каскадни патишта на сигнализација. Едноставно, е интересно се види дека знаеме многу работи, дека навистина е сложено. И ова е некоја си ко 3D репрезентација на одреден вирус. Добро, тоа е општо за воведниот дел за вируси. Сега, како нашиот имун систем главно се заштитува од вируси? Тоа го прави преку тип 1 интерферони, кои ги бележиме како интерферон IFN. Сега, тип 1 интерферон всушност е цитокин кој го синтетизира клетката. Сега, како овој интерферон всушност се заштитува од вируси, па едноставно, просто кажано, интерферира на процесите кои се потребни за вирусна репликација.
Така, значи само и од таму всушност потекна самото име интерферон, дека интерферира, попречува. Значи интерферира со вирусна репликација. Односно интерферира врз вирусна репликација. И тоа го прави на различни начини. Нормално видовте дека има различни сигнални патишта кои што регулираат различни процеси. И ќе разгледаме само неколку примери и ќе видиме како тоа се одвива. Сега, да земеме една клетка, која е нормална здрава клетка. И таа клетка нормално дека си има и јадро. Така, значи ова е јадро на таа клетка. И сега да речеме дека оваа клетка е нападнато на војници од некој си вирус. Вирусот најчесто се внесува сами од себе си преку ендоцитоза, така што кога ќе го внесеме внатре, ќе биде вака како во еден ендозом, ќе биде спакуван. Значи ендоцитоза посредувана од клатрински молекули и така натаму, нема тоа да го разгледуваме, но најчесто вака влегува. Така. Сега, како нашата клетка првично ќе знае дека е инфицирана од страна на вирус? Значи, нашата клетка спомнавме дека има различни ПРР, односно Pattern Recognition рецептори. Дел од тие Pattern Recognition рецептори беа Toll-like рецепторите, односно TLR, каде што спомнавме дека имаме одредени TLR рецептори кои се наоѓаат, значи, ева ќе зумираме тука. Значи, овој дел ако го зумираме, ќе добиеме Toll-like рецептори кои изгледаат како звончиња. Така. Toll-like receptors, каде што имавме одредени Toll-like рецептори кои се наоѓаа на оваа внатрешна ендозомална мембрана и служеа за детекција на РНА молекули. Така, значи они служеа за детекција на РНА молекули, бидејќи имавме различни TLR Toll-like рецептори и одреден дел од тие Toll-like рецептори детектираа РНА. Исто така имавме Rig-like рецептори кои се наоѓаа, патрон система во ќе си продолжам, значи Rig-like receptors кои се наоѓаа внатре растворени во цитоплазмата. Имавме ДНА, односно цитоплазматична ДНА sensors, кои исто така се, ќе бележам со жолта боја, сензори кои се наоѓаат растворени во цитоплазмата. И сите овие забележуваат наводници кога ќе се појави вирусна нуклеинска киселина. Најчесто тоа е РНА, но не мора да биде, значи таа вирусна нуклеинска киселина може да биде и ДНА. Така, односно чим забележат ДНА знаат дека е вирусна, бидејќи у цитоплазма не треба да има ДНА, ДНА треба да си биде у јадрото. Така, ДНА си е во јадрото, не треба да биде во цитоплазмата, така што ако забележат, знаат дека е некој си вирус. Сега, сите овие рецептори кои ќе забележат некаква си вирусна нуклеинска киселина, активираат каскада на сигнални патишта, каде што сите водат на некој си начин до создавање на IRF, кој што всушност е транскрипцијски фактор. Значи, IRF, ќе одбележиме у заграда, е TF, односно транскрипцијски фактор. И тој кој ќе навлезе во јадрото, оди поточно на 9-тиот хромозом, значи оди до, потенко, хромозом 9, каде што се наоѓаат гени, така се наоѓаат гени, ќе обрежеме дека тука се гените, за синтеза на интерферони, така за синтеза на IFN. И сега, тоа значи дека сега ќе ги добиеме овие интерферони. Нормално треба да помине процес на транскрипција, транслација и протеините, односно интерфероните, кои се вид на цитокини, како што реков, ќе се создадат во цитоплазмата, но понатаму всушност ќе бидат излачени надвор од клетката. Тие ќе останат и во клетката, бидејќи внатре во клетката имаат некои улоги, ама главно ќе се излачат надвор од клетка, бидејќи еден главен начин на заштита од вируси, односно антивиралниот
процес е всушност да се подготват клетките кои не се инфицирани да бидат отпорни на вирусот. И затоа добро е ова што се излачува надвор. Сега, кога викаме интерферон, немаме еден вид интерферон. Значи тоа интерфероните се, односно тип 1 интерфероните се цела група на протеини, но главно можеме да ги поделиме на интерферон алфа и интерферон бета. Кај што алфа всушност тука спаѓаат 13 различни протеини, дека бета си е 1. Сега, клетките, односно сите клетки кои имаат јадро, остатокот од организмот, значи ова е сега некоја клетка која не е заразена од страна на вирус. Така, сите тие клетки, нуклеирани клетки, на својата површина експресираат едни протеини, кои ја ќе ги бележиме, нека биде вака, имаме еден ваков сличен, исто има и некои си други рецептори, така. Но, ние ќе се задржиме само на еден од овие рецептори, кои ги врзуваат овие интерферони, а тој рецептор на ние кој ќе се задржиме е всушност хетеродимер, од два структурно поврзани протеини, кои што се нарекуваат IFNAR 1 и IFNAR 2. И кога интерферон така ќе се врзе за овој хетеродимер од IFNAR 1 и IFNAR 2, се активира сигнална патека, така која активира, значи те се одредена сигнална патека и се синтезираат STAT1, STAT2 и IRF9. И сите овие се транскрипцијски фактори кои што ќе влијаат врз јадрото на оваа си клетка. Така, ќе влијаат врз јадрото на оваа клетка. И сега овие транскрипцијски фактори ќе ја зголемат експресијата на некои си протеини. И сега тие протеини ќе ги имаме повеќе во цитоплазмата. Ако тие протеини ги имаме повеќе во цитоплазмата, овие протеини се антивирални протеини. Така што сега клетките кои не се заразени се спремни за напад од вируси у наводници. Така на овој начин релативно се регулира вирусната репликација. Значи, ако стигне до нив, они веќе ќе бидат спремни да одговорат брзо. Сега, еден од овие антивирални протеини, и ќе постојат повеќе, сега, ќе звучи чудно на прво кажување, ќе биде двојно верижна ерена активирана серин треонин протеинска киназа. Да, така беше. Значи, ова е името на еден од антивиралните протеини. Односно, овој протеин се активира во присуство на двојно верижна ерена и е серин треонин протеинска киназа, односно разградал протеин. Значи, има и други, ги видиме на слика, имаше две еренази, една синтетаза. Ќе ја видиме на слика, нема сега да запишам. Значи, постојат различни антивирални протеини. Сега, овие интерферони всушност имаат и други действија, односно овие интерферони влијаат врз natural killer cells, кои се клетки на вродениот имун систем, така што ја зголемуваат нивната цитотоксичност. Односно, natural killer cells се по-likely, значи имаат поголема шанса дека ќе ги убијат овие инфицирани клетки. Сега интересно е дека оваа цитотоксичност на natural killer cells врз заразените клетки е интересно како се посредува. Сушност, таа е зависна од тоа што, ево дека на страна ќе направим. Значи, кога имаш една нормална клетка, незаразена, таа си има МХЦ на својата површина, има едни ХЛА протеини, има друг фас протеини, има многу други. Сега, поентата е кога ќе се сретне со natural killer cells,
Така, тие овие треба да се врзат со едни други протеини, кои што се кир и кар. Значи кир и кар. Сега, ако се случи врзување, тоа е нековалентно врзување, natural killer cell нема да ја убие оваа. Значи оваа е окей клетка. Значи таа е супер. Сега, кај инфицираните клетки на почеток на инфекцијата, уште пред да се развијат интерфероните, значи во првите фази на инфекција, се намалува експресија на МХЦ. Ако нема МХЦ, ова вдека врзување нема да се случи. Ако не се случи, тоа значи дека natural killer cell нема веќе да биде инхибирана и ќе прати одредени ензими. Основно нема да бидат ензими, ќе бидат порфирини, ќе бидат ензими, но главно протеини, кои ќе натераат оваа клетка да влезе во апоптоза. Значи, при првична инфекција на почеток, кога уште не се направени интерферони, значи само што влегал вирусот, првичниот стрес прави да се намали експресијата на МХЦ молекулата. Така да ако нема МХЦ, нема со што да се врзи оваа KIR молекула која се наоѓа natural killer cell, така што natural killer cell не е инхибирана да ја уништи оваа клетка, така што ќе прати протеини и ќе натера клетка да влезе во апоптоза. Сега, зашто не ја фагоцитира, зашто ја треба да тера во апоптоза? Бидејќи подобро е да си умре самата така клетка, да остане затворена, него да се отвори па да искоче сите вируси кои се веќе внатре незе. Значи боле ја сама да умре, да процес на апоптоза, него да ја фагоцитираме па да искочат вирусите од незе, така? Добро. Сега, тоа е така се убаво. Но при подолготрајно траење така на инфекцијата видовме дека ќе почне да се синтезираат интерферони, така да речеме оваа клетка е заразена од вирус, така вирусот прави проблеми, но она ќе почне да си прави интерферони. IFN. Така, тие интерферони ќе идат да ги предупредат комшиските клетки. Така, ќе ги предупредат комшиските клетки. Сега, овие клетки комши, тоа е боја за вирус, ова ќе направиме. Сега овие клетки комши, рековме дека ќе ги направат овие антивирални протеини, така, значи ќе бидат спремни, но исто така ќе зголемат експресија на МХЦ класа 1. Така што кога ќе дојде вирус, бидејќи она е спремна со протеините, бидејќи ќе била предупредена од клетка која претходно била инфицирана, ќе го уништи вирусот и ќе го експресира на МХЦ, така што адаптивниот имун систем ќе може да го забележи и да подготви антивирален одговор, но тоа е веќе за адаптивниот имун систем. За ова е само некако спомнување. И овдека имаме само на кратко да видиме еден од функциите на интерферон од тип 1. Значи си имаме клетка која е инфицирана од вирус, така с вирус инфицирана клетка, таа создава тип 1 интерферони, кои и се ги секретира внатре, значи има и автокрина функција, бидејќи тие имаат и внатрешна заштита, но не се задржуваме тоа, бидејќи нема да збориме детално за антивиралниот одговор, само ако кратко го спомнуваме. Ние збориме за паракрината функција, така каде што во околното ткиво го лачи овој тип 1 интерферон, кој е цитокинин, кој што имаме AF1 рецептор, каде што тој рецептор всушност беше од IFNAR1 и IFNAR2 субединици изграден, но добро, го имаме сега тој рецептор, ќе детектира AFN молекула и ќе започне сигнална патека, која гледаме овдека доле, каде што ќе стигнале преку тие SATA1, SATA2, ARF9, кои што ќе синтетизираат создавање нови антивирусни протеини, како ова double stranded RNA активна серин, треонин, како беше протеинска киназа, која всушност гледаме се активира од double stranded. Исто е спомнав дека кога се клетките под дејство на интерферон 1 се во истиот тој случај стануваат подложни на тумор некротичен фактор. Значи кога се спремни од страна на комшијата, стануваат подложни
на тумор некротичен фактор, кој што може да биде секретиран од одредени односно макрофаги главно и од некои дендринични клетки, кои што ако сватат дека оваа е инфицирана, ќе го секретира тој тумор некротичен фактор и ќе ја натера оваа клетка да влезе во апоптоза. И преска спомнавме зошто апоптозата е всушност многу подобра него да биде фагоцитирана клетката. Боле сама да се убие него да фагоцитираме па сите вируси да искочат надвор. Добро, тоа е главно што сакав да спомнам за антивирусниот одговор. Нормално тоа има многу повеќе, но ова е нака општо што треба да се знае. Интересно е дека тоа да се напомене дека една инфицирана клетка ги предупредува комшивските клетки удоводници, тие што се во околната средина, а дека имаме вирус ги предупредува со цел да се припремат, така да ги напротови антивирусни протеини и да почне да синтезира повеќе МХЦ и така натаму и така натаму. Добро, тоа беше се за овој видео, се намекнувши втешно ново и ќе се видиме во наредното видео.